Најмалку 30 делчевски семејства, претежно пензионери, остануваат сѐ уште без дрва за огрев, иако, како што тврдат, пред три месеци ги платиле во подружницата на јавното претпријатие Македонски шуми делчевскиот голак. Платили сме дрва, шумското има дрва, а ги прашта на надоле по Скопје, там не знам каде шо, и ние се остануваме без дрва. Ма има многу све платено, а дрва нема. А ги кара, гледаме шлеперите одат за Скопје, там ние пензионерите сме платили дрва и не ни докарува, веќе е студено. Загрижени дека ќе останат без огрев, неколку пати се обратиле до надлежните. Освен ветувања, не добиле ништо друго. Па јас одих два пати само за дрвата. И што велат? И рекоа од шума, едниот вика, од тука на тамо, директорот вика, немаме нешто. Пат не е направен пат, пат нема камион, па нема трактор, па нема џаги, такво кој да набере и, а парите ни зема. Надлежните влеваат надеж кон оние кои три месеци се обидуваат да го добијат она што го платиле. Ги информираме граѓаните кои склучиле договори за уплата на дрва за огрев, дека испораката ќе се реализира во мощне краток временски рок. Наша практика е задолжителна реализација на секој склучен договор со нашите клиенти. Информираат надлежните од јавното претпријатие Македонски шуми.